Не бараше многу од нас, ниту очекуваше многу од нас, но ни остави аманет. Да го рестартираме, глумците пеат. Ова е дел од цитатот на Маја Бабич, ќерката на Марин Бабич, еден од најдобрите македонски актери и творецот на глумците пеат. Што беше пресудно, Маја, да го рестартирате глумците пеат? Љубовта прво кон тоа шоу, а пресудно беше мојот завет даден на комеморацијата во Драмски театар, кога јас несвесно, покрај напишаното каде што го кажувам тоа дека ни остави ламанет, кога тогаш да ја вратиме, јас го дигнав погледот и само кажав и ќе го направиме тоа. Зборот е збор. Со сестра ми некако чувствувавме дека треба му го должиме тоа, затоа што не го направивме додека беше жив, иако многу често се обидувавме да ја вратиме таа приказна. Од икс причини не се успеваше и некако рековме зборот е збор, или сега или никогаш. И со сестра ми некако си ставивме во глава дека ако сега, оваа 2023 година, не ги вратиме, тоа ќе биде крајот. Се запнавме со сите наши потенцијали, знаења, искуство и контакти и еве сме тука. 92-а беше почнува Првата манифестација на глумците пеат со Дади, кога првпат се појави на сцена. Театарот им припаѓа на глумците, но и песната веројатно им припаѓа на глумците. Глумците знаат и убаво да пеат. Што ќе биде темата на првата, после подолг период, манифестација на глумците пеат? Режисер е Дејан Пројковски. Темата, тоа секогаш, особено последните години, да речеме од 2000-та до 2005-та година, тоа се последните изданија на шоуто «Глумците пеат», тогаш веќе беше тематско, па имавме тема цигани, намерно велам цигани, затоа што циганска вечер се викаше, потоа имаше Блуз Брадар и така натаму. А годинава е навистина кратко времето, за да можеме да правиме такви сериозни продукции со тематски, па либрета и така натаму. Годинава е фокусот да го вратиме, да ја оправдаме довербата на публиката, која што во изминатиот период од недела и пол или две, колку што ни е објавена веста дека се враќа, добивме многу добар фидбек, многу добар одзив од публиката. Сега е важно да ја вратиме квалитетно, со добри точки, со добри интерпретации. Глумците се маестрални пејачи. Сушност, глумците се забавувачи. Тоа им е важното, дали ќе глумат, дали ќе пеат или нешто друго. Глумците се исклучително талентирани, а фала му на Бога, во Македонија има многу талентирани глумци и не е тешко да се направи програма. Значи, нема да одиме тематски, иако ќе се потрудиме малку повеќе фокусот да го ставиме на македонската музика, на домашната музика. Прво, затоа што сметаме дека ни е многу близка, второ, затоа што и од технички причини тоа беше полесно, и побрзо да го направиме, а конечно и за да си ја чуваме македонската музика. Значи, еден не скриен, но еден помал ефект ќе се обидеме со глумците пеат да направиме, да си ја чуваме, да се подсетиме на некои рефрени. Не дека ќе нема ни странска песна, но македонската ќе биде во фокус. За прв пат ќе се појават и нови актери на сцената, нови личности кои кога се појавиле, кога за прв пат се појавија глумците пеат, биле многу мали. Биле деца, па студенти, така е, така е. Шарен е составот, јас се уште не би сакала да откривам, и веќе оставиме тоа кон како се ближиме кон 20 април да го објавуваме. Навистина е импозантен списокот, она што јас можам во овој момент да го кажам, е дека сум им бескрајно благодарна на сите колеги на татко ми, млади, постари, современици, кои што со огромен ентузијазам прифатија да учествуваат на глумците пеат. Никој не поставуваше дополнителни прашања. Значи, буквално беше важно. Јас навистина не знам кој е мотивот за таквиот ентузијазам. Дали е тоа љубовта кон глумците пеат? Дали е љубовта кон правење на нешто поразлично? Дали е почита кон Марин? Се веројатно заедно собрано е резултат, добивме резултат дека имаме многу, многу актери кои што и сами се пријавуваат, и сами се јавуваат дека сакаат да пеат. На некој ние им се обративме, никој не одби до сега, што е многу
Но тоа е добар знак дека ќе имаме добра вечер на 20 април. Она што помалку можеби е разочарувачки, за релативно краток период се мобилизирате за да успеете на 20 април да се одржи манифестацијата Глумците пеат, но ја нема веќе она универзална сала, она акустика и бројноста кај публиката. Ке може ли обичниот човек да го долови и да го почувствува мигот кога актерите даваат се од себе да ја доловат, било да е македонската, странската музика, со еден нивен автентичен глас? Многу отварате многу прашања и многу горливи теми. Првото е дека секогаш бевме во дилема, бидејќи јас од првиот ден, од 91-а, од 92-а година, сум на некаков начин дел од Глумците пеат, затоа што Глумците пеат првите години дома кај нас се праве. Немаше, све се случуваше дома, уз кафе, уз пијачка. Татко ми инсистираше секогаш дека тоа треба да биде една вечер и толку. Но татко ми стоеше на ставот дека тоа треба да биде еднаш, ексклузивно, тоа е празникот на Глумците, 27 март е светски ден на театарот, ние го правевме 26 во очи светскиот ден. Така што околу ексклузивноста, мислам дека барем сега ќе задржиме желбата и ставот на Марин тоа да биде така. Универзална е нема, не постои музичар кој настапувал или артист кој настапувал во универзална што не ја пофалил и што не рекол дека е исклучително акустична, топла, убава и сала во која можете да комуницирате со публиката на повеќе нивоа. Таа сала ја немаме веќе и тоа е некоја друга тема. И бројноста на седиштата се разбира, таму имаше 1572, ако добро се сеќавам. Ние веќе немаме, Скопје нема таква сала. Дури ќе се изненадите ако ви кажам дека е тешко да се добие веќе сала во Скопје, ако ви текне адхок проект да направите. Значи, тоа мора да го испланирате многу однапред, затоа што салите се тие, кои што се, и малку сали, а ние сме многу. Марин Бабич, човек со глас кој секогаш оставаше впечаток, било да е на сцената, било да е на радио, било да е на телевизија. Ке се роди ли нов Марин Бабич меѓу своите? А дали ќе се роди нов Марин Бабич? Не треба да се роди нов Марин Бабич. Ние имаме прекрасни уметници, прекрасни луѓе во Македонија кои што се многу талентирани. Она што може би треба да учат од постарите е тој ентузијазам со кој што порано работите се правеле. Татко ми бил активен на многу полиња, во делноќна програма. Да, тоа гласот му го дозволил се разбира, па правел поетски вечери, па ете ги измислил Глумците пеат. Се е тоа производ на некаква креативност и ентузијазам. Талентирани луѓе имаме. Марин нов не треба да се роди, треба некој подобар Марин може би да се роди, а ги имаме такви. Само мислам дека на младиве им недостасува малку повеќе ентузијазам, малку повеќе лудост и желба да се излезе надвор од кутијата, да се направи нешто за заедницата. Татко ми тоа не го правил за себе. Глумците пеат никогаш не бил за себе и за личните интереси. Бил секогаш за заедницата. Маја, ви благодарам за гостојањето и се надевам дека на 20 април македонската публика која ќе присуствува на Глумците пеат ќе уживаат. Јас се надевам, одговорноста е голема и се надевам дека ќе оправдаме довербата што ни дава. А веќе од идната година се враќа во стариот термин на денот на театарот. На театарот, така е. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам на поканата. Слушам кај шумат, шумите, бухите. Слушам кај шумат, шумите, бухите. Слушам кај шумат, шумите, плачат за војводата, капетано. Слушам кај шумат, шумите, плачат за војводата, капетано.